Денес православната црква ги празнува преподобниот Теодор Сикеот, светиот маченик Леонид и преподобниот монах Витали. Преподобен Теодор Сикеот, место на раѓање му било селото Сикеа во Галатија, поради што бил наречен Сикеот. Уште како 10-годишно дете, Теодор се предавал на труден пост и сеноќ на молитва по угледот на некој старец Стефан кој живеел во неговиот дом. Мајка му Марија била богата вдовица и имала намера својот син да го посвети на воено занимање. Но насон и се јавил Свети Георги и ја известил дека Теодор е наменет на служба не на земниот, туку на небесниот цар. И на Теодора му се јавувал Свети Георги многупати, било да го поучи, било да го спаси од некаква опасност во која злобните демони го ставале. Имал и неколку видения на Пресвета Богородица. Теодоровиот подвиг ги надминувал со својата суровост подвизите на сите живи подвижници на неговото време. Телото го мачел и со глад, и со жед, и со железни окови и сенокино стоење на молитва. Се само својата душа да ја врзе со љубовта кон Бога и душата да ја направи потполна господарка на телото. На Теодоровата љубов, милостивиот Господ одговорил со љубов. Он му дарувал голема мок над лошите духови и над сите болести и маки човечки. Се прочул на сите страни како чудотворен исцелител. Поради големата чистота и духовност и покрај тоа што не сакал, бил посветен за епископ Анастасиополски. На епископската служба поминал 11 години и тогаш го замолил Бога да го ослободи од таа служба за повторно да му се посвети на својот омилен подвиг. Потоа се вратил во својот манастир, каде што во старост му ја предал својата душа на Господа, заради кого доброволно многу страдал. Завршил во почетокот на царувањето на царот Иракли околу 613 година. Свети маченик Леонид бил татко на Ориген, пострадал за Христа во Александрија во 202 година. Најпрво, со царски указ целиот тимот му го одзеле, а потоа на смрт го осудиле. Ориген му пишувал на својот татко во самицата: «Татко, не грижи се за нас и не избегнувај маченишство поради нас». Преподобен монах Витали. Во времето на патриархот Јован Милостив се појавил некој млад инок, кој штом дошол составил список на сите развратнички во Александрија. Подвигот на овој инок бил исклучителен и единствен. Преку денот тој се најмувал да ги работи најтешките работи, а ноќе одел во блудни домови, ги давал заработените пари на некоја развратница и со неа се затварал во собата по цела ноќ. Штом ке се затвореле, Витали ја замолувал жената да легне и да спие, а тој во аголот на собата ја поминувал целата ноќ во молитва кон Бога за таа грешница. Така ја чувал грешницата да не греши барем една ноќ. Втората ноќ одел кај друга, третата кај трета и така поред додека не се помолил кај сите, па повторно се враќал кај она со која почнал. По неговите совети, многу грешнички го оставиле својот валкан занает, та едни се омажиле, други отишле в манастир, трети тргнале на чесна работа и заработувачка. На сите тие жени, Свети Витали им забранувал да кажуваат за што тој доаѓа кај нив. Поради ова, Свети Витали станал соблазна за цела Александрија. Луѓето на улица го грделе, го плукале па и го тепале. Но тој се трпеливо поднесувал, јавувајки му ја својата добродетел на Бога, а криејки ја од луѓето. Кога тој умрел, тогаш се дознало се за него. На неговиот гроб почнале да се случуваат многу чудотворни исцеленија, народот од разни страни почнал да ги донесува своите болни на неговиот гроб. Од луѓето тој бил плукан и останал прославен од Бога кој се гледа.